Се асфалтира патниот правец од село Таринци до село Долни Балван. По подолг временски период се реализира еден од најголемите и капитални проекти во општина Карбинци, вели градоначалникот Виктор Паунов, кој истакна дека со ова се подобрува движењето на населението. За прв пат Карбинчани ќе добијат и пешачка патека, која ќе може да се користи во вечерните часови, оти ќе биде целосно осветлена. Започнуваме со дозавршување, тоест на проектот на патниот правец помеѓу селата Таринци и Долни Балван. Се работи за еден од најголемите инфраструктурни проекти што воопшто во историјата на општина Карбинци е реализиран, а тоа е токму овој потек од 1600 метри или 1,6 километри. Се работи за проширување на овој патен правец со ширина од 6 метри и изградба за прв пат на пешачка патека која што ќе имаат можност граѓаните да ја користат и во текот на вечерните часови ќе биде целосна осветлена. Паунов посочи дека ова е еден вид булеварско решение на главната артерија во општина Карбинци. Улицата целосно треба да биде асфалтирана во текот на наредните неколку денови. Ова е еден вид булеварско решение помеѓу овие две населени места и ова е навистина важен проект затоа што ова е една главна артерија и поврзување помеѓу регионалниот и магистралниот пат на територија на општина Карбинци и конечно еве и по подолг временски период, иако интензивно се работеше, меѓутоа рокот беше и пробиен поради причини кои што се познати на министерството, меѓутоа еве конечно дојде до крајот на овој проект и во следниве неколку дена ќе биде целосно завршен со асфалтирање на оваа двослојна улица. Реконструкцијата на патниот правец од село Таринци до село Долни Балван започна кон средината на минатата година. Проектот беше аплициран преку Министерството за транспорт и врски со пари од Светска банка. Станува збор за проект вреден 27 милиони денари, со кофинансирање на општина Карбинци за осветлување и партнерно уредување.